Долгот на јавното претпријатие, кога дојдовме на раководна позиција, заедно со управниот одбор утврдивме дека е околу 60 милиони денари. Меѓутоа, тука не беше реално прикажана фактичката состојба. Со ангажирање на надворешно сметководство се утврди дека долгот е многу, многу поголем. Само по извршни решенија долгот изнесува 196 милиони денари и плюс моменталните тековни 70 милиони денари, значи над 260 милиони денари е моментално долгот, што тврдам дека истиот ќе при дополнителни истражувања во документацијата заедно со надворешното сметководство ќе е поголем. За што се должи? Кон кого е направен тој толкав долг? Долгот е влечен фактички од минатото. Од самото основање на јавното претпријатие, долг, се тужело, се губел спорот, 99% се за долгови кон добавувачи. Што се нередовно исплаќени, па на извршител, судска постапка, извршител, па извршни трошоци, каматите. Во овој дел мислам дека, не мислам, туку сигурен сум дека и каматите не се пресметани. Значи, затоа викам, не е конечен долг и дополнително ќе расте. Дополнително ќе расте и ќе би се утврдил колку изнесува.